Двојна победа на предстојните председателски и парламентарни избори очекува ВМРО-ДПМН, која во опозиција ќе биде до почетокот на месец мај, кога ќе се одржат изборите, а потоа ќе го превземе кормилото на власта. Веднаш после победата, најдосна до средината на месец јуни, ќе се формира влада предводена од ВМРО-ДПМН. Еден месец подосна во јули ќе следи ребаланс на буџетот, а есента ќе биде период за распишување на тендери за проекти кои што централната власт предводена од ВМРО-ДПМН ќе ги финансира. Анкетите покажуваат, вели Мицкоски, огромна победа на ВМРО-ДПМН. Во тоа немам дилема нити јас, нити актуелната власт. Бидејќи тие секаде велат дека ВМРО-ДПМН и коалицијата ќе победат, но тие имале некоја тајна скриена стратегија со која што ВМРО-ДПМН немало да направи влада. И тука има две скриени пораки. Првата порака е, ако е точно тоа што тие го кажуваат, тогаш како тоа не можело идна влада да биде замислена без Демократската унија за интеграција со 12, 13, 14 пратеника, а можеме да имаме идна влада без ВМРО-ДПМН со 57-58 пратеника. Нека излезат на улица, нека го прашаат народот што мисли за тоа, па ќе им каже народот што мисли за таа нивна, би рекол, замисла. Тоа нема да се случи, се разбира. СДСМ вака манипулира со нивното членство со цел да ги мотивира, бидејќи се соочуваат со недостаток на активисти. Мицкоски го поздрави и окрупнувањето на албанската опозиција како добар чеко за демократијата и крај на најдолговечната партија која е на власт во Македонија повеќе од 22 години, а тоа е ДУИ. Од Охрид Мицкоски проговори и за криминалите кои се прават во Рек Битола и за скандалот со набавка на јаглен, зашто поседувал интерни документи од државната ЕСМ. Ова раководство на ЕСМ, кое што пред одење, пред смена и пред катастрофален пораз на следните парламентарни избори, се обидува во последен момент да потпише годишен договор за набавка на увозен јаглен во вредност од близу 100 милиона евра. Да бидам попрецизен со сумата, 5 милиарди 950 милиона денар, че близу 100 милиони евра. Затоа јас ја користам и оваа прилика од тука од Охрид, да ги предупредам вработените, луѓето од термоелектраната Битола, да не подлегнуваат под притисоците на неколку мината од раководството и да потпишуваат документи со кои што ќе го плячкаат народот. За сметка на малкумината од врхушката на СДСМ и ДУИ планираат со ситен аванс да ги наполнат куферите и да ја збегаат после 8 мај. Сите кои ќе бидат вклучени во овој процес и оној од близу 50 милиони евра за ископ на јаглени и јаловина ќе одговараат. Затоа им порачувам да не влегуваат во авантура со која ќе овозможат на малкумина ситни политички криминалци од раководството на СДСМ и ДУИ да ги наполнат куферите и да избегаат, порача од Охрид председателот на ВМРО-ДПМН Мицкоски.